Реномираната компанија Мак Прогрес од Виница работи во сегашноста, но живее со иднината. Таа е пример за воспоставување на европските стандарди кај нас, изјави денес при посетата на познатата компанија бившиот премиер Зоран Заев. Компанија која што е позната со брендот Винчини, компанија која што вработува преку 730 вработени и навистина претставува наша гордост, која што уште еднаш само потврдува дека ако се сака, може да се успее во нашата земја. Имавме денеска шанса да ни бидат претставени погоните, да ги видиме нашите граѓани каде работат. Мак Прогрес одбележува 30 години успешна работа и по тој повод претстои промовирање и отварање на најзначајниот дел од компанијата, делот кој на Мак Прогрес треба постојано да му го отвара патот на развојот. Еве, оваа година планираме некаде септември, октомври да го корунисаме со отварање на еден убав објект, Институт за развој на прехрамбени технологии, во кој ќе може и младите луѓе тука да најдат и да дадат свој допринос, како и стартапите, академиите и сите други прехрамбени индустрии во Македонија, за да може да ја развиваме индустријата да биде на уште повисоко ниво. Работењето и развојот на Мак Прогрес е голема движечка сила и за виничката економија, потенцираше градоначалникот на Виница Ивица Димитров. Развојот за компанијата Мак Прогрес, која што очекуваме дека во следните неколку години ќе отвора нови погони, ќе вработува многу наши сограѓани и нормално и граѓани на соседните општини.